Новинарскиот осврт на настаните што беа покарактеристични во годината што изминува, покажува дека во голем дел тие биле со позитивно, но не бил мал бројот и на оние со негативно обележи, поради што не е лесно да се направи баланс и да се издвојат најважните. 2017-та во нашиот регион започна надежно и со големи очекувања, особено по убавата вест во средината на јануари дека виничанецот Лазе Димитровски ја добил премијата од 22.000 евро од Државната видеолотарија на Македонија. На тоа, во февруари се надовраза и информацијата за распишување на јавниот тендер за втората фаза од експресниот пат Штип Кочани. Сепак, за да не биде се толку розово, влијаеше граѓанската невнимателност, па токму во најстудените денови од предходната зима избувнаа неколку пожари во Куки и во Трговскиот центар во Кочани, во кои за среќа имаше само материјална штета. Дополнително, негативниот тренд го продолжија и учесниците во сообраќајот, кои пред се поради брзото возење предизвикаа сообраќајни незгоди со жртви и тешко повредени лица. Всушност, овие настани одбележаа и целата година, поради што можат да се земат како најнегативна појава во 2017-та. Пролетната сезона ја одбележаа секојдневните загадувања на реките во регионот, но освен констатирањето на состојбата и апелите тоа да се намали, позитивни ефекти немаше. Политичката криза во државата и очекувањето кога ќе има локални избори влијаеше и в разработењето на општинските администрации, поради што тие не беа во можност да продаваат градежно земиште и да обезбедат приходи по тој основ. На почетокот од летото, под лупа на Државниот завод за ревизија се најдоа времените вработувања во Општина Кочани, а тогашниот градоначалник ги отфрли спекулациите дека била поднесена кривична пријава против него. Убавите работи обично траат пократко, па така и веста во јули дека на железничката станица во Кочани дошол нов и помодерен воз, траеше само еден ден и не продолжи како практика. Сепак, во истиот период, добре дојдена беше информацијата дека компанијата Амфенол се нашла на 25-тото место меѓу 200 најуспешни фирми во Македонија. Дополнување на убавите случувања во тој период беше и поставувањето на камен темелникот на пречистителната станица за отпадни води кај Мојанци, што поради своето огромно еколошко значење може да се смета и како најпозитивен настан во 2017-та. Во септември започнаа кампањите на кандидатите за градоначалници и за советници, па практично сите случувања беа поврзани со нивните јавни настапи и обраќања пред граѓаните, а останатите настани како да дојдоа во втор план. И по преземањето на функциите од страна на новоизбраните градоначалници, старите проблеми останаа, поради што тие набргу се соочија со барањето начини да ги решаваат. Меѓу нив, водечко место имаат големите долгови, пред се во училиштата, но и прашањата со комуналната инфраструктура, сообраќајниот хаос, кучињата, скитници и слични мали и големи главоболки. Сепак, пред новите локални власти во општините од регионот престојат 12 нови месеци, во кои тие ќе треба да ја оправдаат довербата од граѓаните и да реализираат поголем дел од предизборните ветувања, за да го подобрат животниот стандард и да го намалат иселувањето во странство.